две колешки разговарав. Ама, нели, блиски колешки, пуно години на работу. И една увика на друга, бе. Баш да те прашам, ете, ми блиски смо, па нели, кажувамо се све една на другу. А рече, ти на мужа ти кажуеш ли му кај ќе доживиш оргазам? Она вика, не, не ми дава да му се јавлям на работу.